Околу 18 часот примена е дојава за пожар во хотел Манастир. Пожарот избувнал најверојатно од грилот од карата. Интервенирано е со 15 пожарникари и со четири противпожарни возила од ТПП Беро. Кога е увидено дека има потреба за дополнителна жива сила и возила, побарано е помош од ТПП Виница, Кочани, Струмица и доброволно друштво Пехчево. Истите се на терен. Пожарот веќе можам да кажам дека е локализиран, пресечен е, значи дел од летната тераса е зафатен, значи не е дозволено да се прошири пожарот на хотелот, значи на собите. Така да мислам дека има голема материјална штета, но сепак е спречена да не се дозволи да пожар да се прошири на хотелот. Ви благодариме на информацијата. Еве, како што можете да видите, сѐ уште е на терен. Сѐ уште се на терен пожарникарите, дополнително. Како што изјави командирот на ТПП Берово, причинета е голема материјална штета. Повредени нема.